ви кажа, серија почнуваме ова недела, многу важна серија, која се вика Зборови на дело. Христијаните веруваме дека зборовите не се празни зборови. Секој искажен збор има тежина. Крштенијето на Диме беше зборови спроведени во дело. Тоа што Диме внатре го чувствува, го изјавува, крштенијето е дело кое тој го манифестира тоа и неговиот јавен живот го потврдува тоа што тој го верува, го изустува и го живее. Зборовите се многу важна работа. Многу, многу важна работа. Знаете, последните зборови на Исус, т.е. последните зборови на било кој човек на оваа земја, која знае дека е пред смртна постела, се многу важни, нели? Зборовите на Исус, пред да се вознесе, последните зборови се исклучително важни. Исус кажа некои многу важни зборови таму. Тој ги праќа своите ученици, т.е. на тие зборови се темели целата наша мисија. Целата наша мисија се темели токму на тие зборови кои Исус ги кажува пред да се вознесе на Небото. Исус им вели на своите ученици, кои добро го познаваат, кои биле сведоци на Неговото крштение, на Неговата служба, на Неговото раснување и воскресение, сведоци, значи од прва рака, им вели вака: ќе одите по целиот свет, од сите народи ќе правите мои ученици, крштевајќи ги во името на Таткото, Синот и Светиот Дух, и учејќи ги да пазат се што сум ви заповедал. На сите тие мои ученици кои ќе се крстат и кои ќе станат мои ученици, треба да ми кажете моите зборови, да ги пазат моите зборови. Се што сум ви заповедал, да ги кажете зборовите на тие нови ученици. Зборот е неверојатна работа, еден мал концепт, збор. Зборот е неверојатна работа, една мисла или еден мал дел од поголема мисла. Зборовите, како што читав во овие денови додека истражував, некои зборовите ги дефинираат како мали резервуари на сила. Таа ги дефинираат зборовите. Едни мали резервуари на сила. Зборовите носат сила. Тие зборови може да носат сила за да градиш или сила за да уливаш. Ама зборовите имаат сила, кога ќе бидат искажени. Зборовите, верували ли не, се првото нешто кое диктаторите се обидуваат да го цензурират или сопрат. Зборовите. Институциите ворен, ама оној кој зборува, оној кој има нешто да каже по прашање на политиката, тие што се диктатори се обидуваат првин тоа да го сопрат. Да го цензурират или да го сопрат. Диктаторите кои на сликите стојат со целата војна машинерија, почнуваат да се тресат од луѓе кои зборуваат, кои можат да кажат неколку збора. Првото нешто што тие диктатори го прават, ја чистат комедијата. Не смеат да имат комични работи за системот, пошто на тоа се темели системот, на идеалот кој тој диктатор го представува. Затоа тие што се комичари мора да внимаваат каква комедија прават. Не смее да биде комедијата на сметка на оној кој е таму изложен. Има цензура, се чисти јазикот. Зборовите имаат сила, и диктаторите тоа многу добро го знаат. Еден некои интересни факти за зборовите. Например, еден збор што мене ми беше многу интересен, и тој е најдолгиот збор во светот, се вика нашата ДНК. Нашата ДНК, тоа што не представува нас. ДНК-та е уствари збор, составен од отприлика 3,2 милиарди букви, и тој кодот на човечката природа. Тоест, не на човечка природа, на секој нас посебно. Каква боја на очи имаш, каква коса имаш, дали имаш коса, дали не имаш коса. Значи, сето тоа го содржи во тој еден збор во ДНК-та. 3,2 милиарди букви подредени едни до друга. И често пати слушам еден познат научник кој се вика Фрэнсис Колинс, и тој е христијанин, и тој е стари водач на тимот кој го има декодирано тој код на ДНК-та во нашата крв. И тоа е многу интересна работа. Јас се обидам да го разберам тоа што го зборат, ама тешко се разбира. Тоа генетика е страшна работа. И се сеќавам еден оксфордски професор тука, беше лани, мислам дека беше, се вика Арт Луи, пријател на нашиот пријател Коста Милков, тие што го знаете. Бевме во кабинетот на председателот, се сеќавам, и тој зборуваше за ДНК-та и како може да се препрограмира или репрограмира.
и само зборува, интересно е кога зборува човекот, мислиш дека знаеш. Кога ќе престане да зборува, магла, ништо не знаеш. Многу интересен, има многу добар учителски дар. Во секој случај, тој е најдолгиот збор кој постои, нашата ДНК. Ако се подредат сите букви една до друга, потребно е околу 700 мегабајти, еден CD диск да се соберат сите букви, толку простор е потребно да се соберат сите тие букви една до друга. Се во врска со нас е запишано во тој еден збор, нашиот геном. Исус сериозно ги взима зборовите. Исус дава едно посебно значење на зборовите. Исус нема празни зборови. Исус многу сериозно ги взима сите зборови. Толку сериозно ги взима зборовите што тој 10-те заповеди, 10-те збора, како што се дефинира во Стариот Завет, 10-те заповеди, тој ги на некој начин дообјаснува. Искажаниот збор го става на посебно важно место и тој ќе каже: сте слушнале дека кажано и запишано не убивај. А јас вивел, секој кој на својот ближен ќе му каже глупак, исто како да го убил. Значи Исус многу сериозно ги взима зборовите. Тоа не е само така кажано Исус како да не исплаши. Не. Исус многу сериозно ги взима зборовите. Тоа што на својот другар, на својот брат му каже глупак, исто како да го убил. Која тежина е тоа? Може би сега ви доаѓаат сите тие мисли со брака, сестри, како што се карале. Јас со оваа недела возам со колата и еден стварно ме го пресече патот без везе. И само ме слушам Хана, јас и малци изнервирав во колата и Хана слушам позади мене. Глупав. Што кажа Хана, да боже. И мора да кажам, Хана, никош тоа да не обеќаш, никош по никој околност. Така да керка ми само што уби човек. Може би ќе кажам Исус претерал со таа изјава. Но во еден друг текст можеме да видиме што Исус уствари. Зошто Исус ги кажува тие зборови? Зошто е толку сериозна работа? Во Лука 6 глава 45 стих Исус вели: добриот човек од добрата резница на своето срце изнесува добро, а лошиот човек од лошата лошо. Зашто неговата уста го зборува она со што му е исполнето срцето. Устата го открива тоа со што не е исполнето нашето срце. На некој начин Исус, таа некоја мерка, ако мислеше дека можеш да бидеш добар човек, Исус вика, вака се ја. Ова мерка ја крива нас многу погоре и само да ти покажам дека не можеш со своји добри дела да постигнеш ништо за себе си. Мислиш дека си добар затоа што не си убил човек? Ама ако си кажа глуп на некого, како да си го убил? Исус ја подига многу повисоко мерката за да покаже дека не можеме ние. Без него не можеме апсолутно ништо. Со тоа што сме исполнети, тоа излегува од нас во форма на зборови. Зборовите не се празни и незначителни, како што често ние знаеме да ги оквалификуваме кога не ни одговара тоа што сме го кажале. Ке кажеме нешто така брзо плето и некој ќе се повика на нашите зборови и ќе кажеме: па добре, јас тоа фейк да го кажав. Знаеш, ти мене ме знаеш, јас тоа, ама ме знаеш ти мене, јас тоа фейк да го кажав. Арно, ама кога сакаме да бидеме земени сериозно, кажеме, јас тоа го кажав еднаш и тоа треба се земе сериозно. Минуваме малце, нели? Посебно во последно време не помагаат политичарите. Тие кажуваат све, посебно Трамп. Трамп има бизери колку сакате, материјал за конференција. И тој често пати знае да каже, да, тоа се само зборови, бе. Нашите политичари ќе кажат, тоа, тоа, фе го кажав. Криви се околностите. Крив е моментот. Криво е виното. Се е криво, само јас не сум крив. Беше во афект и без размислување. Па токму тоа го кажува Исус. Тоа што во нашата резница излегува, планирале тоа или не. Зборовите кои излегуваат од нас остануваат составен дел од нас и влегуваат во нашите слушатели и предизвикуваат реакција. Зборовите на чуден начин, иако физички се излезени од нас,
Тоа е една воздишка која излегува на согласните жици и јазикот кој ги формира тие зборови, излегуваат физички од нас. Но сепак остануваат дел од нас. Тоа се зборовите. Тоа е моќта на зборовите. Зборовите, на некој начин, зборовите се, сме ние и нашето влијание врз луѓето. Тоа што ќе го кажеме, тоа сме ние и нашето влијание врз луѓето. Се што ќе кажеме. Честопати некоја фраза веднаш ќе се поистовети на некој наш пријател, кога некој раскажува некоја приказна, пример, друштвото, вашето друштво отишло некаде, ви не сте биле таму, и кога некој пријател ви раскажува што се случило, без да ги каже имењата на луѓето кои што кажале и што направиле, вие ќе ги препознаете пријателите од самата приказна. Затоа што зборовите кои ги кажале, делата кои ги вршеле, веќе креирале, ја знаете нивната природа. Во вас е, ја знаете. Можете слободно да ги препознаете во сите тие приказни. Човекот се комуницира сам себе си преку зборовите. Зборот, не знам како да нагласам, дека е многу важна работа. Зборовите кажани се многу важни. Јас денес сакам да, како вовед на оваа тема, сакам да се фокусираме на изворот на сите зборови. Не изворот не само на сите зборови, туку зборот кој е изворот на се што постои. Зеде концепт кој во Библијата можеме да го сретнеме и не само во Библијата, но претежно во Библијата има една конечна форма, а тоа е зборот Божи или оно што Јован го кажува Логос. Логос. Јовановото Евангелие почнува со тие легендарни зборови. Во почетокот беше зборот, зборот беше со Бог, зборот беше Бог. Јован 1:1. За евангелистот Јован честопати давам важен вовет, бидејќи е многу поразличен од другите евангелија. Значи, знаете, другите евангелија се нарекуваат синоптички евангелија, може се следи структурата која ја градат, може се види еден тоа што теолозите го нарекуваат Q извор, од кој евангелистите црпат структура како да ја раскажат Библија, како да ја раскажат приказната за Исус. Имаат разни овој извори, усмени, пишани и така натаму, но има структура. Може да се видат истите елементи во трите евангелија, како се повторуваат, се репетираат. Ги има таму. Јован е посебен. Јован е човек кој во подминати години го пише во евангелието. Речиси ништо составено во евангелието според Јован не е напразно. Секој детал во Евангелието според Јован има своје значење. Секој збор има некоја символика која сака да ни ја открие. Уште подлабока поента да ни каже. Токму тоа се случува и со самиот вовед на Евангелието. Воведот на Евангелието е Јован, прва глава, од 1 до 18 стих. И речи си чуден. Различен од целиот друг корпус на неговото Евангелие. Има чуден тек, чудна поезија е тоа. Тие што го проучуваат Евангелието на Јован, овој изворниот текст, дури имаат чувство дека Јован, и веројатно е така, земал некоја стара овој химна за зборот Божи и само додал делови, ја пополнил таа химна за да открие кој е конечниот збор Божи објавен во нашето време. Една поезија, прекрасна, богата поезија. Јован користи тука еден термин кој се вика логос, зборот. Јован почнува со зборот и го употребува токму на тој изворен начин. Филозофски термин логос го црпи од повеќе страни и ќе видиме што сака Јован да ни каже. Каде се појавува зборот логос први? Во таа некоја филозофска форма. Па се појавува 500 години пред нашата ера. Бришките филозофи го присвоиле зборот логос и го користат да го означат нештото, слушайте зашто го користат, нештото кој му дава форма, облик и живот на материјалното универзум. Со зборот логос, тие поистоветуваат она изворот на формата, на смислата, на обликот и животот кој го живееме. Од тука, кажуваат, логосот е изворот на целиот познат живот кој ние можеме да го видиме. Хираклит, тој кажува, логосот
Логос е вечниот принцип на ред на универзумот. Хираклит вели вака, да, тоа е изворот на животот, тоа е изворот на обликот, на формата, но логосот исто така е и принципот на редот во универзумот. Тие огледат како универзумот функционира совршено. Хираклит вика, тоа е извира од тој логос, кој е извор на се. Стоиците кажуваат дека логосот во суштина е Божјиот ум. Принципот на разум во универзумот кој контролира и ги управува сите нешта. Стоиците веруваат дека логосот во суштина е Божјиот ум, тоа што ги управува сите животи, сите нешта, што се функционира, тоа е Божјиот ум, тоа извира од логосот. Хеленистичката позадина на логосот, таа грчка филозофска позадина, се меша првпат во првиот век со еден филозоф познат на кој се вика Фило во први век. Филозоф кој ја следи школата на Платон. На едно место го дефинира логосот како зборот преку кој Бог го создава светот, но на други места тој го дефинира логосот кој е како посредник помеѓу Божјиот свет и помеѓу нашиот свет, помеѓу оној идеалниот свет, оној духовниот свет, идеалниот свет и оној материјалниот свет. Знаете кога кога Платон зборува за созданието, за светот, тој ни дава една, како да кажам, една слика за која можеме да разбереме како тој го гледа светот. Тој вели вака. Тој нас не става во една позиција на надбудувачи и има три субјекти. Имаме човек, имаме пештера и имаме оган. И вели вака, која од форма, од гледиште на наблюдувач, ние гледаме кон пештерат и огнот, гледаме дека од огнот на човекот што стои се манифестира силуета на пештерата. Знаеме дека таму мора да има човек за да има силуета, и вика, ние материјално се тоа што го гледаме оствари силуетата на вистинското. И овој материјален свет тој го гледа како устилот важен е, ама не е толку важен. Важно е вистинското. И обичен пример што ми даваше еден професор, вели вака. Ова е вазна. И вазната ќе падне, ќе се скрши. И вазната е скршена, така? Ама тоа што останува и тоа што е важно е идејата. Затоа што ако имаш идејата, вазна пак можеш да направиш. И тоа на некој начин Платон кажува која е важноста на материјалниот свет, важната, супер, има своја функција, но поважната работа е идејата. И овој што е Фило верува дека логосот, зборот, е оној кој стои помеѓу тие два света. Медитира и ги одржува. Доста филозофија. Логосот како концепт има силно влијание. Зошто го кажам тоа? Логосот како концепт има силно влијание врз западната цивилизација. Тоа што ние несвесно, начин на кој ние го разбираме светот, начин на кој ние функционираме, начин на кој ние градиме односи, се темели на концептот кој западната цивилизација го има наследено како логос. Концептот на логос. Джордан Питерсон, тие што го знаете, еден многу вокален сега филозоф, и тој е еден голем борец за слободата на говорот, за безцензуриран говор и така натаму, што западниот свет веќе го губи, ја губи битката за слободата на говор. Тој вели, Западот, се што нам ни е познато за тоа како функционира светот, основата на односите, она што нас не става во некаква кохезија да екзистираме, тоа го представува концептот на логосот. Тој вели дека Западот ќе умре, доколку не го преродат концептот на логос. Западното општество не е одржливо без тој концепт. Бидејќи тој концепт веќе западната цивилизација пополека го отфрла. Во Западот имало неколку обиди да се замени концептот на логос со нешто друго. Од една страна го имаме фашизмот, од другата страна тој вели го имаме комунизмот. А сега во подоцнежни времења го имаме движењето на New Age, феноменот. New Age го дефинира како хаос, како фантазија, исполнување на нашите желбички, така го дефинира New Age. Хаос, вака. Сега, New Age донесе некаква креативност, но без било каков концепт,
на одржливост и кохезија да задржи заедница на едно место. Тоа е Нјуичот. За марксизмот и за фашизмот вели дека немаме никакво оправдание. Тоа вели дека ние веќе го имавме тој експеримент и видовме што се случува со тој експеримент. Тој кажува, единствен начин да се одржи нашето општество е да се прероди повторно концептот на логос, за да можеме да живееме заедно. Инаку, племенски војни. А како тој го дефинира концептот на логос? Тој вели вака. Слушнете како тој го дефинира тој концепт. Самоиницијативно превземање одговорност за ужасната состојба на твојот живот. Тој вика, твојот живот е во ужасна состојба. И тоа треба да си го превземеш како твоја одговорност. Твојот живот е ужасен. Тоа значи дека ти си смртник и ти си страдално битие. Страданията се дел од животот. New Age, прогресивците, немаат место за страданията. Нема место. Не само што се бришат од секојдневието, сега се бришат и од историјата. Се што не поистовете со било какво страдање, не сакаме да постои. Тој века, ние сме страдални битиња. Ние умираме. И тоа треба да го превземеме или да го препознаеме како наша реалност. Треба да прифатиш дека ти во суштина си извор на зло. До сега тоа звучи многу христијански. Паднати сме. Ние сме луѓе кои ќе умрат. Ние страдаме. Ние сме извор на злото. Од срцето, Исус вика, од срцето на човекот извира што ли се не. Исус не ще ни збори таму. А твојот живот, тој вели, е твоја одговорност. И твојата одговорност е самоволно да прифатиш, да ја прифатиш таквата состојба и тогаш да направиш тоа што е во твоја сила во врска со таа работа. Мораш да го прифатиш тоа како твоја одговорност и да направиш нешто во врска со таа работа. Во ово објаснување Джордан силно ја резонира христијанската мисла за состојбата на човекот, но е веќе сметан дека тој ја губи силината. Оди до некаде и само бум, паѓа. Нема силина во одреден момент. Тој продолжува и вели вака. Тоа е еден подвиг, нашата одговорност, да превземеме за одговорност за тоа какви сме и која е нашата судбина. Вели, тоа е еден подвиг кој е осуден на пропаст. Тој вели, од старти кажува, тој подвиг да превземеш одговорност е осуден на пропаст. Зошто? Заради фактот дека сите ние ќе умреме еден ден. Заради тоа е осуден на пропаст. Се што си вложил, запира со смртта. Но тој вели, тоа е факт кој е прифатлив. Луѓето кои не сакат да го прифатат фактот дека треба да превземат одговорност, без разлика на тоа што ќе умрат на крај, тоа се луѓе кои не се доволно интегрирани и не доволно развиени личности. Оние кои едноставно не сакат да размислуваат за тие нешта, ја плаќаат цената. Тој вели и покрај фактот дека ние сме смртни и дека се до тоа вложување завршува со нашата смрт, можеш да ја прифатиш таа реалност, можеш да вложуваш, можеш да работиш на себе, без разлика на тоа што завршува со смрт и е осудена на пропаст, но можеш да ја прифатиш затоа што плакаше на голема цена. А која е таа цена? Цената која плакаме е плиткост во животот и неможноста да се прифати страдањето на еден повозвишен начин. Плиткост. Тоа е цената која плакаме. Тоа е Джордан Питерсон. Како и многу филозофии, Джордан во овој случај погодува во центарот на човечката состојба таква каква што е. Но не оди до крај. Бидејќи во неговото објаснување и разбирање отсутствува еден важен аспект од мотивацијата за да се впушти човекот во тој тежок животен подвиг. Која е мотивацијата која нас ни кажува да вложуваме во животот? Тоа е надежта, која нас не мотивира да ги прифатиме сите тие состојби во кои се наоѓаме, да го прифатиме крајот таков како што е, но надежта кажува, тука не е крајот. Тоа фали во сите тие филозофии.
Јован, пишувајќи го својот Евангелие, тој во овој концепт на Логос го комплетира и избогатува со едно друго наследство. Тој го превзема се до тоа наследство на Логосот и кажа, да, Логос е извор на се. Но тој додава уште едно друго наследство. Да не забораваме дека Јован е евреин. А евреите имаат големо наследство на Божјата објава. А која е еврејската позадина или соодветен, да кажеме, паралелен збор кој соодветство на тој логос? Има неколку кандидати кои можеме да ги поистоветиме со логос, грчкиот збор. Еден од тие зборови кој се користи во еврејската Библија е мудроста. Во поговорки со 8 глава, 22 стих до 31, таму пишува дека мудроста постоеше со Бог пред создавањето на светот. И дека мудроста беше креаторот кој стоеше до Бог додека Бог го создаваше светот. Мудроста стоеше со Бог. Друго еврејско значење и позадина за зборот логос е еврејскиот збор Давар Елохим. Многу во збор е тоа. Тоа е Божиот збор. Во многу контексти кога се појавува Божиот збор Давар Елохим, тоа е збор на пророк кој се појава на пророкот или на Божиот слуга и тоа секогаш го представува динамичниот концепт која завршува Божијата волја. Кога се појавува Божиот збор, тоа не е некој филозофски концепт само за да разбереш нешто. Кога Божиот збор доаѓа до пророкот, тоа значи дека пророкот има мисија да ја заврши Божијата волја. Моментот кога Божиот збор доаѓа врз некој, тоа е веќе акција. Тоа не е само некакво размислување за абстрактни концепти кои се таму некаде високо, кои се обидуваме да ги разбереме. Не. Божиот збор во еврејскиот контекст оди чекор повеќе. Разбираш нешто, но и превземаш нешто со таа ситуација. Го разбираш Божиот збор, но и извршуваш неговата волја. Тоа е Божиот давар Елохим. Во Осија 1.1 можеме да ја видиме истата работа. Во овој случај Божиот збор не е само некаква абстрактна мудрост, туку динамика која врши Божјата волја на земјата. Тоа е Давар Елохим. Тоа јасно може да се види во почетокот на библиската приказна. Во таа поезија на создавањето, за разлика од сите останати религии во светот, знаете како звучат сите останати приказни за создавањето? Не е само една, не е само библиската приказна. Сите религии, сите филозофи имаат своја митологија за како почнал светот. Најголем дел од нив се случува светот се создава како резултат на некаква војна помеѓу боговите. И се случува грешка и така настанува светот. Ние сме грешка. Ние уствари не треба да постоиме. Ама ете, тука сме. Ние сме за никаде. Ние сме нешто кое системот не го замислил да постои, ама еве, тука сме случајно. Во библиската приказна за создавањето, Бог од љубов со умисла и причина создава. Со причина создава дизајн кој му се допаѓа. И како Бог создава? Бог создава со збор, така ли? И Бог рече, и нештата се случуваат. Двар Елохим. Тоа е динамиката на Божиот збор. И ова сето тоа наследство го прилепува на тоа огромна наследство и вели, ова е логосот уствари. Изворот на сите нешта, но и не само тоа. Тој создава со љубов. Тој е уствари и Божјата мисија на земјата да изврши неговата волја. Главната поента дека за Божјиот збор е дека означува акција. Грчката дефиниција за логос е еден абстрактен термин, безличен и брутален. Но во еврејската традиција еквивалентот на логос Божјиот збор давар. Во многу случаеве има особина на личност. Има особености на личност. И токму тоа Јован сака да ни го каже. Она што грчките филозофи го дискутирале, размислувале, пишувале на таа работа, дошле до некаде, но комплетноста на тој концепт може да се види, да се допре, да се слушне, да се искуси на едно место. Скандалот во целата приказна за логосот е што логосот стана еден од нас и се сели помеѓу нас. Јован тврди дека тој успеал да седи со логосот, да јаде со логос,
И тоа што филозофите копнеа да го доживеат, да го разберат, тој успеа. Тој успеа совршено да го искуси логос, Божиот збор, изворот на сите нешта. Те вели, ја видовме неговата слава. Седевме со него, го допревме. Во војотот на неговото послание, тој вели, не ви зборувам за некаква филозофија, зборувам за тоа што го видовме, тоа што го слушнавме, тоа што го допревме. Го користи тој збор. Тоа што го допревме, не за абстрактен концепт. Зборуваме токму за тоа. Тој логос оставил зборови за нас. Тој открил во што е суштината на животот. Ако тој е изворот на животот, изворот на сите нешта, ако тој е изворот на целиот ред во универзумот, ако тој е создателот на се, тогаш верувам дека тој има и зборови за како тој живот да има смисла, како тој живот да има исполнетост, како тој живот да има значење. Каде може вистински да се најде мир во животот? Како животот вистински да исполни таа цел? Тој логос кој се отелотвори во ликот на Исус донесе еден елемент кој фалеше кај филозофите. Но фали и кај Джордан Питерсон, колку и да е добар и паметен. Му фали тој термин. Тој кружи као, ќе ме кружи околу Крагуевца, цело време. Кружи околу логосот. Тој му се допаѓа филозофскиот концепт на логосот и цело време оди кон библиските приказни и кажа дека библиските приказни се толку добри, што се чудо, сами по себе се чудо како се составени. Толку се добри. Ама кога ќе опрашат, ама ти христијанин ли си? Вака, кружи цело време. Ама пак се враќа кон тие библиски приказни. Нема кај да бега. Нема кај да бега. Тој логос ја донесе надежта, тоа што фали во сите тие филозофии. Надежта дека вложеното сега нема да биде изгубено, нема да биде залудно. Дека со смртта напорот не бил залуден. Тој логос ја открива комплетноста на созданието. И местото на кое се открива таа комплетност е моментот на воскресението. Таму се потврдува таа. Тоа што Исус го зборуваше, тоа е реалност, докажана преку актот на воскресение. Зато Исус сега да каже, следи ме, вложувај, работи. Зошто? Затоа што воскресна. Затоа што тоа што е вложено не е залудно. Зборовите кои предизвикуваат дела кај нас не се залудни, не се напразни. Тоа што е вложено, останува. Мораме да запомниме нешто. Јован седнува и сето тоа го запишува не како филозоф, туку како сведок. А тоа менува се. Јован не само размислува за таа работа, тој е сведок на таа работа. Но дури и тоа може сега и денес да се тестира од сите нас. Може да го тестираш тоа. Тоа што Јован го запишал. Може слободно да се тестира. Тоа што Јова сака да ни го каже, секој од нас може да стане сведок, а не само филозоф. Бидејќи зборот и денес може лично да се доживее и да се спознае. А што слушавме ние денес од име? Логосот влегува во нечи живот, носи трансформација. И тоа може секој да го посведочи. Зборот може да се отолотвори во секој еден од нас. Зборот може да стане во дело. Доказ за нашата љубов према Него, према Исус, е нашето послушание и извршување на Неговите зборови. Исус вели, ако останете во мене и зборовите мои во вас, тоа што и да посакате, барете и ќе ви биде. Со тоа ќе се прослави мојот татко, да носите многу плод и да бидете мои ученици. Вели како што ме возлюби Отецот, и јас ве возлюби вас, останете во мојата љубов. Повторно се повторува, ако ги запазите моите заповеди, ако ги запазите моите зборови кои ви ги дадов, ќе останете во љубовта моја, како што јас ги запазив заповедите на мојот Отец и останувам во љубовта Негова. Ова ви го реков, За да остане радоста моја во вас и радоста ваша да биде полна. Ова е мојата заповед.
Ова се моите зборови. Да се љубите еден со друг, како што ве возлюбив јас. Во Јован 14 ќе каже повторно. Ако ме љубите, ако ме сакате, пазете ги моите заповеди, пазете ги моите зборови. Слушнете што јас кажав. Извршувајте го тоа што ја кажав. Исус одговори и рече, ако некој ме љуби, ќе го пази словото мое. Колку само Исус, тоа не е од голем опус на тоа што Исус го има кажено. Тоа е во контекст на една глава во Библијата. Колку Исус само нагласува да пазиме на неговите зборови, затоа што зборовите не се празни. Посебно неговите зборови не се празни, не се залудни. Кој ме љуби? Кој ме љуби, не го запазува словото мое, а словото што го слушате не е моето, туку на мојот Отец кој ме испрати моите зборови. Исус инсистира дека неговите зборови се важни. Логосот ни заповеда да ги слушаме и извршуваме неговите зборови. Тој тоа може да го каже само доколку тој на вистина е вечниот логос. Оној кој беше во почетокот, оној кој беше со Бог и оној кој е Бог. Само затоа тие негови зборови имаат значение. Друга причина зашто да ги слушате и своите зборови, да ги кажем и немаме. Ако некој каже, па добро, ти се убави зборови за во животот, знаете, добар учител. Убав, прекрасни совети во животот. Ја се извинувам, тоа не е долна причина да ги слушате и своите зборови. Уопште не е долна причина. Единствено, ако тој е вечниот логос, кој бил на почетокот со Бог и е Бог, кој создал, кој дава смисла на целото создание, кој издава смисла на целиот живот, само ако тоа го верувате, само тогаш послушајте ги неговите зборови. Инаку се празни. Празни се за вас. Немаат никаква сила да ви минуваат. Никаква сила. Што ако? Што доколку Христовите зборови се толку мокни, како при самото создавање? Тогаш, кога ние ги спроведуваме во нашиот живот, кога тие зборови, кои имат моќта на самото создавање, кои имат моќта на воскресението, тие зборови ги спроведуваме во нашиот живот, во нас се раѓа новото создание. Имат сила да донесат ново создание во нас. Христовите зборови не се напразни, туку делотворни. И затоа има толку многу сведоци по целиот свет. Кај да отидете? Има сведоци дека Христовите зборови у ствари успеваат. Евангелистите ги кажат, примени го тоа и чека да више ќе се случи. Верувај и чека да више ќе се случи со твоја живот. Верувај му на Исус, примени ги тие зборови, положи твојата вера во него и чека да видиш што ќе се случи со твоја живот. Те предизвикувам. Тој предизвик стои за секој еден од нас денес. Божите зборови се важни. Божите зборови имаат сила. И Христос нас на предизвикува да ги исполнуваме. Слушајте ги моите заповеди. Ако ме љубите, послушајте ме. Ако ме сакате, послушајте ме. Исус во овој момент не се објавува како Јахве на Синај со зборови кои ги уплаши толку многу израелците што мислеа дека ќе умрат. Туку Исус сега доаѓа блиску до своите апостоли и кажува: ако ме љубите, пазите ги моите зборови. И ќе видите какви плодови ќе има вашиот живот. Ќе видите кој сум јас. Колку делотворни се моите зборови. Нека Христовите зборови ги спроведеме на дело. Читај ги. Читајте го Божиот збор. Затоа имаме разни мали групи за проучување на неговиот збор. Затоа што цврсто верувам дека во Божиот збор има зборови живот вечен. Преку проучување на тие зборови, преку отелотворување на тие зборови, во нас се раѓа новото создание, во нас се раѓа новиот човек. Тајната на човечкиот копнеш за исполнување и мир, и целосна радост, се во Христовите зборови. А јас сега, пред вас зборувам не како филозоф, туку како сведок. Амин. Не се молим. Татко наш небесен,
Ти благодарам, Господи, за тоа што во Твоите зборови имаме смисла за нашето постоење, Боже ми, заради Твоите зборови кои се длава повсадени во нас, Боже ми, можеме да живееме, Господи, да уживееме животот исполнето со радост, знаејќи дека Ти не сакаш и дека, Господи, Ти комплетно ја заврши целиот дизајн на ова создание, Боже мој. Не создаде, не спаси, не откупи, Боже мој, и еден ден повторно ќе не земеш да бидеме заедно со Тебе. Боже мој, комплетноста на Тебе е евидентна во нашиот живот, Господи. Радоста која се манифестира, мирот во кој живееме, без разлика на околностите, Боже мој, се доказ за Твојата љубов и моќта на Твоите зборови. Боже мој, те молам, биди со нас. Остани, Боже мој, нека реалноста на Твоите зборови стане реално за секој еден од нас. Нека сите ние, Боже мој, не бидеме само како филозофи кои ќе размислуваат за логосот, за зборот, туку ќе бидат сведоци на тоа како логосот и зборот действува внатре во нив. Усе, биди со нас, благословине. Амин.